Во последниве три децении, Македонија никогаш не добила пристоен предлог од Европската Унија. Уште од 1992 година, со Лисабонската декларација, кога не прогласија за фиром, преку 2008 година, кога требаше да влеземе во НАТО, па во 2018 година, кога не условија со промената на името, и така се до овој последен француски предлог, вели председателот на Обштинската организација на Сојузот на борци од Прилеп, историчарот Илија Велков. Европската Унија, како клуб на народи, си ги заштитува интересите на своите членови за сметка на претендентите, како што бил и сегашниот случај со Бугарија, иако историската вистина е на македонската страна, потенцира Велковски. Бугарите, нас, на македонци, скоро 150 години ни стојат на патот. И во идентитетот, и во јазикот, и во политиката, и во формирањето на држава, и во формирањето на културата и така натаму. Велковски нема дилеми дека бугарите биле фашисти, бидејќи тоа било јасно забележано во историјата. Но сега Бугарија го користела моментот на консензус во Европската Унија. Во Страсбур има 16 како се вика, пресуди донесени во корист на македонците во Бугарија. Ние да не е строеден. Се сеќавате ние кога се тужевме со грците, неколку пресуди ги имаме што преведе Европска Унија. Балканов го нече Европа. Се гледа дека го нече. Не нас македонците, цел Балкан го нече. Во историјата секогаш Балканот бил монета за подкусурување на европските стандарди идеи, а Македонија е монета за подкусурување на балканските земји. Сепак, и покрај ваквите факти, Обштинската организација на Прилепските борци го поддржува францускиот предлог, но, како што велат, само до границата да не се загрозени идентитетот и јазикот. Ние ја поддржуваме владата на Македонија и председателот на Македонија да преговара до степен на возможност. Ако се стапни во идентитетот и во јазикот, да прекрата сите преговори со Бугарија и со Европската Унија. Според историчарот Велковски, македонската нација постои над 1500 години и дека бугарите се тие кои го презеле јазикот од македонските Словени.